Отвори врата. Е, ја ќе идам на работа. Допиши тоа домашно, имаш борани у фриждер за ручек. Чули? Добро, тате. Е. Тате, да те прашам нешто. Ја како сум дошол на овој свет? До неа те штрк. Де бе, тате, штрк? Па нема ли нешто друго, па и тој мушко бе, тате. Абе, не се млати, Бобане. Можеби не сте училе у школу како иде бе тој. Значи, овакој, мајка родител и татко правител се сретнев, биднем некое време заедно и направим нешто како тебе. Е, куде сте се бе, тате, сретнале ти и мама? Мама спи у спално на широко, ти се грчиш на двосету дневно и куде? У ходник сте се сретнале. А да презему ја педагошко-васпитну мерку шљаканицу, па да ти го зашију ду, да ти ги затвори тие уста што си ги отворија како монополска капија. А? Тате, текна ми, сакам да те прашам нешто. Абе, сви деца у школу викав дека сум усвоен, стварно ли? Абе, добро, беше усвоен некое време, ама вртива те. Е, ама тате, они викав дека од почеток сум бил усвоен. Бобане, ај не се млати, бе. Ја и мајка ти да сме могале да бираме, па тебе ли ќе те избереме, бе? Е, сак ништо не ми е јасно. Ја ќе ти објаснам. Еве, замисли, ја имам две јабуке. Значи, една е голема, толика крупна, убава, црвена, бе, со сочи да го изедеш, бе. Она е друга мала, никаква, згужвана. Разбираш, кој ќе го земеш ти? Па нормално бе, тате, тој голему јабуку, сочно, како лубеница сочна. Е, да бе, а на мене ќе ми го оставиш тој никакво. Како тебе. Ај бриши. Тате, што да бришам бе, овој или тој, што да бришам? Ја ќе си, ти остани, пиши тој домашно, ај. Тебе, тате, па.